Денес се поклонуваме на делото на македонскиот син и великан Гоце Делчев на 152 годишнината од неговото раѓање. Делото на Гоце Делчев за Македонија е завет за секој жив Македонец да се бори за слободата, демократијата и независноста на современата македонска држава. Мислите и идеите искажани од Гоце Делчев се втемелени во независна Македонија. Денес, кога повторно сме соочени со негирање на македонската држава, македонскиот народ и македонскиот јазик, го цитирам Гоце: „Ослободувањето на Македонија се крие во внатрешното востание. Кој мисли поинаку да ја ослободи Македонија, се лаже и себе си и другите.“ Затоа, денес повеќе од било кога ни е потребно едно поинакво востание на идеи против негирањето, осиромаштувањето и деградирањето на македонскиот народ. Востание на идеи против недемократските процеси во Македонија и во светот. Како следбеници на Гоце, да се бориме за економски и културен напредок на Македонија.